Денеска екипа на телевизија Кочани се обиде да го посети градилиштето лоцирано кај Бела и Црна река, но стигна само до рампата и чуварот, кој ни рекоа дека е потребно одобрение за да се спадне до објектите. Во меѓувреме на прашањето што се случува со Речани и дали се работи, од наши извори добивме изненадувачки информации. Наводно, реализацијата на капиталниот проект изградба на браната Речани го презела турска компанија која извесно време ангажирала десетина работници од Турција кои доаѓаат на градилиштето, ама речиси ништо и не работат. Нема информации дали ќе продолжи изградбата, кога и со каква динамика и дали се договорени одредени рокови. Дека капиталниот проект е заборавен и запуштен, сведочат одроните на пристапниот пат, но пред се одронот на така наречената галерија од обложен рид кој има за цел токму да спречи лизгање на теренот. Заборавено и обложувањето со бетонски ѕидови на пробиениот тунел, преку кој треба да се пренасочи реката, која ќе започне изградбата на телото на браната, што може и во него да доведе до свлечишта и уривања. И додека се очекува државата да одлучи дали и во кој рокови ќе ја гради Речани, некои други проекти со огромни инвестиции се туркаат преку ред. Дури се градат брани таму каде што нема вода во речните корита, како таа наречи си пресушената Отиња. Инаку браната Речани е каменонасипна брана со височина од 80 метри, широка 10 метри и во основата долга близу 280 метри. Вкупната сума на изградбата на браната беше проектирана на 1 милиарда и 800 милиони денари, а досега се реализирани 40 или 50 милиони денари. Хидросистемот, Оризарска река, е голема и долгорочна инвестиција. Мощна е значајна за овој микрорегион, на кој се очекува да му обезбеди по-квалитетен и по-динамичен економски развој. Но прашањето е која генерација локално население ќе начека низината реализација. Сегашните – тешко.